Аплаузът, затоа што е повеќе од заслужен. Првиот аплауз, првото добро вечер пред се до вас. А првиот аплауз за оркестарот на талент шоуто Македонско, нови и млади. И не полека, туку онака таман, стигнавме и до првото полуфинале. Што значи? Дека вечер ви имаме 8 кандидати, а само дел од нив ќе продолжат во големото финале, она што е сон на секој еден кој што се пријавил во македонското талент шоу. Ја следите втората сезона, некоја 25-та емисија, веќе не можам ни да бројам, и не се битни бројките, битен е впечатокот и да се помнат песните. А македонската песна звучи најубаво кога испеана од децата кои што се родени овдека, на оваа почва, и дај Боже нивните гласови да се слушнат далеку преку границите на Македонија, бидејќи нема ништо поубаво кога ќе заминете некаде, онака случајно или намерно, се едно, и кога од никаде ќе слушнете македонска песна. Баре моето чувство е така, тоа ве носи и ве прави уште по-горди и по-големи. Еден аплауз за сите наши кандидати кои што ги имаме оваа вечер. И секако, македонската песна е се она што го имаме кога станува збор за она што ние го сакаме или што најдобро го работат нашите кандидати и секако нашата жири комисија. Ве поздравуваме од овде, од Ин Продукција, Ин Телевизија, организаторите и реализаторите на македонското талент шоу Нови и Млади. И можам да зборувам до утре, ама тука ќе дадам говор, односно место за збор на председателот на жири комисијата, маестро Златко Миладиновски. Здраво! Благодарам на убавата најава, само да си посакаме убаво да си поминеме, па со Господ напред, со среќа на сите. Так, со среќа на сите, со Господ напред. Лени Партикова, нашиот магистар по оперско пеење, ја поздравуваме, минатиот пат зборував многу повеќе за неа, сега само онака кратко. Уште еднаш многу ми е драго, Лени, дека ти имаме и навистина ја подигне енергијата, барем во жирито овде нема потреба. Ви благодарам, многу ми е чест пред се што сум дел од ова убаво шоу. Се надевам во иднина ќе има уште многу вакви шоуа и ова наше убаво шоу да продолжи за овие млади деца, талентирани, да има каде да го покажат тоа што го знаат и умеат. Така, ти благодарам за твоето присуство вечерва. Нашиот сакан Дарко Стојановски, што да кажам за Дарко, освен дека е кејф на душа кога се слуша како пее, а уште поголемо е задоволство кога имате можности да разговарате со него. Дарко, добре ни дојде. Добро ве најдов, како и секогаш. Добри, убави и расположени сите. Еве, поздрав сите тука. Поздрав голем до сите до студиото, до најповеќе до овие млади учесници. Сакам да им посакам пред се среќа и успех голем. Опуштете се, бидете слободни и дајте се од себе. Така, ти благодарам, Дарко, за тоа што вечерва си овде со нас. Го поздравуваме и четвртиот член на жири комисијата. Си ужива во своите пензионерски денови. Можам слободно да кажам од она што го научив за него и од оние со кои што тој работел, дека е професор со две срца. Му благодарам за тоа што вечерва е повторно овде со нас. Еден аплауз ке ве молам за Вангел Шурбески Чорба. Добре ни дојдовте повторно. Благодарам многу и благодарам на убавата најава. Честитки за сите дечки што ова вечер што ќе настапат овде на ова шоу. Така, ви благодарам, професоре, ќе се дружиме, вашите совети се одлични, само тоа треба некој да го послуша и да го примени. А овие деца работат на тоа и време е за нив. Прв се мислев кој како, ништо не размислов, како сум ги запишала, така ги читам. Одиме со детето која што ни доаѓа од Охрид, има 16 години, неговото име е Дејан Стојановски, а го слушаме со Ако бевме заедно. Ајде, Охриѓанче, кржи, брате. Thank you.
Подобро да се спремиш, бидејќи според твојот изглед се очекува да биде камен. Ова песна добар избор ти е, ти прилега. Изминатите неколку емисии имаше малку дупка, надолен пат, сега се крена, но малку ме разочара некако несериозно, нели, текстот. И после тоа при крај, значи не си ја доработил. Да не те обвинувам, 99% беше супер, само немаме фаца ја и ти за да бидеме неодговорни. Морат да биде кај нас, некако не ни се простува, па и најмалата грешка. Мислам, тоа е мој впечаток. Генерално ми се допадна, супер, тоа е тоа. Лени, повели. Мене искрено, Дејан, ми се допаѓа како пееш. Мораш да бидеш, значи, поодговорен. Изборот на песна ти е супер. Тоа си тече се се супер, се додека, нели, оно не дека и на нас, ние сме, нели, луѓе сите, знае и нас на прослави да ни се случи тоа. Меѓутоа, на вака шоу, знаеш кај што веќе влегуваш во еден круг, каде што треба да дадеш максимум од себе, зашто, нели, сите сега што сте моментално тука сте, па на некој си исто рамниште. Требаше малку да припазиш, али во секој случај многу го пееш. Продолжи така, само напред. Благодарам. Хвала. Повери дале. Дејан, здраво. Здраво. Песна ова е спремаше само за шоуво или си е знаеш од порано и ја пееш? Е знаеш од порано. Е, тоа не е добро. Имав нечувство како да ја думаш цело време песнава, не е дека лошо, многу добро и коректно си отпеа, но имав чувство како цело време дека думаш, дали думаш текстот, нешто, како не, несигурност. Так, а тогаш кога думаш, не можеш доволно да се внесеш во песната, да пренесеш емоции, само тоа е забелешка. На тоа внимавај, малу посигурен да бидеш на песните, или е од трема, а мислам дека немаш трема, не ми изгледаш како да имаш трема, нели? Имаш трема или не? Много малце. Се гледа дека немаш трема, само малу посигурно. Значи, знаеш песната, слободно влези си пеј како
најнормално. Ајде во следната подобар да видиш. Ти благодарам. Даре, провелете, професоре. Дејан, добро вечер. Јас ќе бидам многу краток. Првиот дел на песната го пее одлично. Рефренот, сине, мора да има разлика во пењето од првиот дел и вториот дел. Јас не знам дали ми е слушно кога реков «Рашири, сине, рашири на рефренот». Мора така да биде. Генерално си окей, топ си за мене. Разбираш? Меѓутоа, разбираш? Јас мислам од мојот колега дека имаше малце повеќе трема, не малце. Зато и текстот го заборави, разбираш тоа? По мене те уби тремата. Немој си не трема да имаш. Гази напред. Ти си добар пејач. Ти честитам. Му благодариме на Дејан. Дејан, остани само микрофонот, дај ми го. Ти благодарам. Седни си на своето место. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 мина имаме оваа вечер. Кренете раце, кој има трема? Ама искрено. Немој после од тремата. Кој има трема? Митко најмногу имат, не го гледаш. Добро. Одиме со следниот кандидат, кој што ни доаѓа од Ресен, има 16 години, едно весело момче, неговото име е Благојче Тодоровски, а ние пее «Дојди Милено» на Перниче Бело. Ајде, весело дете. Повели. Скратија моментот. Ла. А до сега беше 10+. Ако во другата строфа сгрешеше, кој ќе беше крив? Пак јас. Одличен си. Одличен си. Вибратото среди го. Вибратото.
а интонацијата ти е камен, од месец во месец, во месец гласот ти зрее, ти зрее, ти зрее. Многу ми е мило, се гледа дека ова не е преку ноќ работа или од час на час, се гледа дека работиш секојдневно. Ми е мило. И колку скалила си од лани до сега? До недоглед. Така? Не можам јас да кажам, сепак. Не, не, по твое, за да знаеме што правиме муабет, мора и ти да бидеш свесен за нештото. По твое, има скалила, има... Има. Благодарение на вас. Благодарение на ова шоу. Така. И многу ми е било што не депочитуваш и тоа го докажа на дело со тоа што пеењето веќе ти е камен. Се уште малку гласот да ти созре, да не те гледа некој, ќе се чувствува дека се дете, без да те гледа, уште некој месец ти фали гласот да созре. Доста е, шо да зборам, беше супер. Да, Лени, повели. Благојче, јас можам само да ти кажам едно браво. Не дека песната за мене ја пееше, дека јас сум Ленче. У македонскава наша музика и ризница на песни има премногу песни за мене, такво ми е името што да правам. Ви благодарам, да. Уште нека има, уште. Секако е, и маестрото има песна за Лени и тоа бар за Лени. Само за Златко нема. Извини, повели. Што да ти правиме кога те крстиле так? Него сакав да кажам вака. Кога почна да пееш, да не те гледав, ќе имав чувство дека пее некој повозрасен човек со некој 100 кила. А излезе едно мало детенце Сладко, со еден многу убав зрел вокал. Мене искрено многу ми се допадна. Само напред, работи на себе, ќе биде многу добро. И да те донесе тато и мама некогаш во Скопје, да појадеме малце. Со среќа. Ти благодарам, Ленче, браво. Повели, Даре. Браво, Благојче. Извини, јас преска не слушнав, колку години имаш? 17. Браво. Искрено јас ќе ти кажам дека уживав и додека те гледав и додека те слушав. Роден си за сценава, а што можам да кажам дека... да имаш уште една строфа и рефрен, сигурно бил уште подобар. Втората строфа и рефрен беше супер и те очекувам со втората песна уште подобра да биде. Те благодарам. Браво. Професоре. Благојче, сега јас ќе кажам два збора, ма сам ќе се пофалам за твое сознание. Ова песна јас имам снимено. Не со пеење вокално, бубњеви јас снимав. Ово одеше на Валандово, ја отпеја Драган Мјалковски. Да знаеш. И едно ќе ти кажам, со задоволство те слушав, свака ти част. Да знаеш. Ти благодарам. Значи, многу близко ја отпеја со Драган Мјалковски. Зашто јас телам, јас ја снимав, јас во Валандово ја исто во живо се пееше, разбираш така? Свака ти част. Ти благодарам. Благојче, ти благодариме. И започнавме со Охрид, преку Ресен, заминуваме во Скопје. Во Скопје одиме за да го представиме Андре Грковски, поточно тој ни е веќе овде во Охрид, има 18 години, нашиот матурант, а го слушаме со Судба моја. Андре, повели. We'll be right back.
Fino, ubavo, kulturno, pedantno, što možem da dodadam? Ušte malo, višok je samo nekoje kilce i se je vored. Prekrasno, hvala ti. Poveli Lenča. Poveli Lenča. Благодарам, kolega. Ja su ovo detence si go znam, na moja mnogo dobra drugarka je Sinče. I si ličite da ti kažem. Da. Си личи ме, тоа сакав баш да ти кажам. Ние не можеме една диета да држиме. Ние држиме две диети, зашто една не не најадува. Две линии, ама... Ама ќе ослабеме, ќе видете ме. Две линии... Али затоа па, таа снага ти дава многу сила и пееш одлично. Се гордеам со тебе, многу ми е мера. Само напред срце. Колешке, држите две линии полни? Полни. Или спрекинати? Да, да. Ти благодарам, Ленче, даре повели. Андре, браво. Супер. Нема што да додадам. Ќе чекаме втората песна да видиме, да бидеш уште по-добар. Браво. Да. Хала, професоре, повели. А јас имам да ти кажам сеја тебе нешто. Е овака. Генерално си топ. Така, меѓутоа, има еден збор, ние викаме во музиката атака. Сај ки ти кажам со еден збор, со два да разбериш. На, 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 ни, на, на, на. Сега. На, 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 тоа е атака. Ти влегуваш право линиски во пеењето, сине. Не е така, не може. Може, али не е добро, разбираш тоа. Значи, мораш да го имаш тоа. Та-ра-ра-ри-ра-ра. И проблем имаш со воздух земање. Мораш да вежбаш со диафрагмата. Диафрагма, знаеш што е? Така? Да. Мораш да вежбаш со диафрагма. Фала ти ше дојде и за мене си супер. Повели Андре, седни си, а така или напад во песната? Одиме со следниот наш кандидат, кој што ни доаѓа од најдалеку и минатиот пат кажав, кога го имавме во студио, не знам колку пати патува од Германија до Македонија. Меѓутоа, кога се има волја и кога се може, тогаш се е многу полесно. Неговото име е Антонио Нејков, родом е од Василево, живее моментално во Хам, Германија, има само 16 години, а го слушаме со Променила ми се пандура девојка. Ајде, еден аплауз за нашиот македонец во Германија. Promise.
Ладно, типче. Значи, тебе од свете фаќа трема. Кој ќе сгрешиш, трема, па ќе се опреш. Па кој ќе ти излезе нешто надочекуваното убаво и убаво, и пак трема те фаќа. Значи, што да правиме? Напајач да те носиме против трема. Да не правиме муабет, многу ми пречи со велицата. Мора да се отворени вокалите. Не може така. Совет за понатак. Нели? Благодарам. Да, тоа е тоа. Иначе, да не правим мора. Ленче, повели. За пеење пееш многу добро, интонативен си, топ. Ова што го испеа, ја не би можела да го испеам. Тој стил воопшто. Благодарам. Премно благодарам. Искрено, значи го испеа стварно многу добро. Баш така како што треба таа песна да се испе. Меѓутоа, ете, баш и колегата што ти вика тоа што со вилицата го правиш, ке ти пречи на дикција утре за други песни. Благодарам. Пори привнимавај на тоа, инако си пееш добро, си знаеш ти сам. Браво, само напред. Фала многу. Благодариме, Ленче. Ешо го ми е поубо, Ленче, да те викам, него Лени. Ленче, супер си е, Ленче. Извини, братучет, повели, даре. Антонио, браво, супер. Прекрасно испеа, многу убаво е пренесе. Е сега, че там чекувам да видам во втората песна, дали сега ти беше високо, висока интонацијата, или воопшто ти е таков, такво пењето, тоа што збори Злаче. Тембарот. Да, да слушнеме бојата на гласот, да речеме вокалот. Дали ти е тоа, или баш само нова песна, така стегнато го чуваш? Благодарам, ќе се потрудам подобро. Таков печаток остава, даре, на било која, ради што не отвара пионицата. Сум немал прилика до сега, дурмев го немам. Али прекрасно, многу го отпеја на место, и трилер, и све што треба, интонативно, точно, безпрекорно. Е, сега, бојата да на гласот, вокалот, да видиме дали тоа е тоа, или може нешто да се среди, што викаме. Да. Благодарам, повелете, професоре. Антонио, јас генерално се сложувам со моите колеги. Меѓутоа, јас сега имам нешто 2-3 забелешки. Ти сега те прашувам, чија интерпретација пееше, на Виданка или на Васка? Васка. На Васка, така? Океј. Многу грлено пееш. Синко, мораш тоа да го страниш. Барај некој, ние често пати спомнуваме тука, барај ментор да го слободиш грлото. На, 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 на. Не така. На, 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 на. И секогаш да гледаш своја интерпретација да даваш. Не да имитираш ни Васка, ни шо знам кој таму. Не можеш да ги имитираш. Тоа ти биде јасно. Така, значи, труди се, своја интерпретација даваш. И гледај понатаму. Бирај машки песни, не женски песни. Фала многу. Али си одличен. Благодарам. Повели, Антонио, седни си на својето место. Така, аплауз да го охрабриме. Тремата ги уби, ги скрши и покрај сето ова што како недостаток, нели, го забележува жири комисијата. Време за нашиот следен кандидат
Имавме можност да го видиме и во специјалната емисија, испеа машки што се вели, и избори место за полуфинале. Неговото име е Нурин Фератовски, има 20 години, ни доаѓа од Прилеп, ова е неговата публика, 102 се во студиото, и го слушаме со лична Јовано. Повели, Нурин. Тешки рониш по лице, клетви тешки врлаш по мене. Кој те лаже лична Јовано, дека сум ти лудо неверено. Созижеш ги рониш по лице, клетви тешки врлаш по мене. Немој не плачи, лична Јовано. Срце во што бие в гради ми е так сано. Стози избриши, лична Јовано. Ти се колна, мне сум душо. Не ми зборуваш, дома и дам порти затвораш. Кој те маме лична Јовано, дека друга ми е в срце во. Очи криеш, не ми зборуваш, дома и дам порти затвораш. Немој не плачи, лична Јовано. Срце во што бие в гради ми е так сано. Сози избриши, лична Јовано. Ти се колна, не сум душо. Не знам кај прочитав тежок е патот до славата, до слава, ама уште потешок е за дома. Види се. Во претходната емисија пееше Питомов. Во ова емисија си се врати на твоето, пак тоа мене ми пречи. Тоа што за тебе најако дека сега јако ќе викнам има да испукат звучниците, добро, во ред, ама треба оправдано, треба да е оправдано, а ти не го оправда. Секој почеток, ја знам дека е критична песна, има низок тон, многу зборови, кој те лаже лич, така? Ама за да стигнеш ти, немој не плачи, да расшириш, треба претходно многу да оправдаш. А ти са, немој не плачи, не, не. Цело е кога има се. Колку копчиња имаш на кошулата? Едно да ти фали, не е тоа тоа. Е така беше песната. Не беше целосно. Предходната емисија многу повеќе ми се допадна. Многу беше како што треба. А сега, пак по твое некако. Не дека беше лошо, ама предходната беше за 10, сега беше, не беше за 10. Ленче, повели. Јас само ќе те посоветувам, доколку сакаш ете да ме послушаш, како поискусен пејач по животов,
од тебе, во музиката има кулминација. Нешто што се вика кулминација. Проблемот сега во оваа песна кај тебе беше што не доживеавме кулминација, него и строфа и рефрен се беше рамно. На многу повисок волумен, значи многу погласно го пееше, може би и за тоа малце интонацијски знаеше да паднеш, зашто самиот не се слушаш, сакајки нас да ни кажеш дека пееш убаво и гласно. Да, ама внимавај, мораш секогаш строфата да ти се разликува од рефренот. Сега беше, знаеш, рамно, не дека беше лошо, далеко од лошо скроз, ама многу ќе беше убаво доколку и дадеше малку душа. Ќе вежбаш тоа со тек на време, ќе го усовршиш. Само напред. Ти благодарам, Ленче. Даре. Нури, не знам искрен се ја што да кажам. Дека е убаво, убаво. Дека може, поубаво може. Можеш и ти тоа знаеш. Мислам дека и минатиот пат, исто ти реков, ќе се преслушаш, ќе видиш дека кај се грешките, сам ќе ги најдеш. Тие на некој местенца каде што маше тоа дистонација и тоа што вика злаче, тоа преагресивно и кај што треба, и кај што не треба, што викаме. И сега, бидејќи кругов се теснит и морат све нешто мани да се наоѓат. Да беше во некоја предходна емисија, ќе речеме, Нури, супер, одлично. Но сега веќе се тесни и кругот. Можеш подобро. Внимавај на вторава песна што ќе пееш да биде подобро. Тоа е тоа. Ти благодарам. Професоре. Нури, немој да ме разочаруваш, бесинкове. Добро викат колегите, знаеш ова. Секоја песна има почеток, кулминација и завршеток. Така, ти ја отпеја праволинијски оваа песна. Ме разбираш, мора душа да му даеш на песната, мора емоција да му даеш на песната. Али генерално е топ. Имаше некој, да не кажам фалшеви, некоја дистонација имаше на некои места, меѓутоа, на сите се случуваат и кај мене се случуваат тие работи, разбираш, и кај мојата колешка се случува тоа. Ама ние одма се бориме да го исправиме нештото. Ме разбираш? Значи, труди се да не пееш праволинијски. Мораш на песната да му дадеш душа. Али си добар, одличен си. Благодарам. Ти благодариме. И одиме со нашата следна кандидатка, велам кандидатка женски род, бидејќи единствената девојка оваа вечер. Има само 17 години, родена овде од Охрид, Емилија Крстевска. Ја слушаме со Мори Чупи Костурчанки. Повели, Емилија. Пустан, дам кај
Емилија, добра си? Супер, вие? Добро е, фала. Ти си воспитана, културна, музикална. Ова песна малку викаше повеќе. Не требаше толку, од страф, нели? Најверојатно. Да. Потруди се за втората да бидеш малце помека. Во ред. Тоа е тоа. Генерално добро. Да. Повели Ленче. Мене ми се допадна како пее, па не може секој вака волумен да си има да си пее на микрофонот. Не, се сложувам. Само ако требаше да врзи 5-6 песни. Така е. Не, многу убаво пееш, многу, мене многу ми се допадна, искрено. Благодарам. Да продолжиш вака, пееш со многу емоција, пееш со душа. Ете, колегата Златко вика, знаеш, некојаш мораме и да го контролираме гласот, зашто ќе ни пукнеа звучниците, имаш многу моќен вокал. Браво, само напред. Благодарам. Идна колешка ти е, учи соло пеење во струга. Да, да. Се слуша. Добро, Даре повели. Браво, Емилија, многу убав глас. Јас имав можност и минатиот круг да те слушнам. Многу убаво пееш. Е, сега тоа се некои ситници каде што збори. Може би ситници така звучи, тоа е да биде малу потивко, да биде помеко, но за мене и вака добро звучеш. Ви благодарам. Благодарам. Ја, професоре, повелете. Емилија, добро вечер. Добро вечер. За мене, чисто, интонативно, ритмички, свакати час. Да не се повторувам, малце, како да кажем јас, по-пијано нешто, малце, разбираше ви. Окей? Да. Супер. Ви благодарам многу. Емилија, ти благодариме. Друг пат се тивка еднаш ке викнеш и одма ке те караат. Без, никако не си. Одиме со нашиот следен кандидат. Имаме можност да го видиме во специјалната емисија. Ни доаѓа од Струмица, има 22 години. Неговото име е Зоран Коцев, а го слушаме со Ајде, брате. Ајде, Зоране! Da se ženi, majko, sino, to.
Добро е. Си имаш свој начин, ја те разбирам, те разбирам. Секогаш е изборот на песни, нели се, ништо ново, дека е важен, но ти си многу специфичен. Во долната лага немаш тембар, како да кажам, немаш хармоници, немаш... И треба да си одбираш песни по-високо. Коректно ја отпеа ова песна, корект. Ја истера и под таков притисок Арно и ја истера, нели? Не се распадна. Ај, да ја слушнеме другата, па ќе позборуваме повеќе. Така, повели Ленче. Пази на интонација. Знаеш, имаше делови кај што малку така ми отиде во фалш. Според моја во ово. Инаку, добро е, терај, внимавај, внимавај. Гледа да испееш по-добро во следната, добро? Благодарам. Ти благодарам. Ленче, Даре Павле. Зоран, добро е, коректно. Еве, тоа за тебе и за сите, тоа и стално го кажуваме. Песни скроз навежбани. Не се иде со песна неделата да е вежбана. Скроз да е стокмена све. Значи, во секој случај, коректно беше, добро е. Ајде, во втората уште по-добро. Се потруди. Да. Благодарам, професоре. Зоране, преје ти рекав дека ќе те прам Мухарем Сербезовски, ама некако сега ме разочарате, кажам право. Знаеш, сега Ајнур ќе те прам Сербезовски. Не Мухарем. Сине, многу добро ти кажаја моите колеги. Не сиди така како вие сакате да дојдите овдека. Мора да бидите спремни. Океј? Okay? Договорено. Да не зборам малце повеќе, разбираш, ќе се стрпам. Договорено. Ајде, чуеме после втората песна што ќе види. Договорено. Ајде. Фала ти, Зоки. Микрофончето само ќе замолам. Па он го стопил микрофон. Одиме со следниот наш. Кандидат Кире Евтимов, 25 години, ни доаѓа од Струмица, а го слушаме со Немој Мајко. Ајде, Кире, повели. Спокој да ми дада.
čuva. Zašto noka plače nebo to? Koga nemam, nade za neja. Zašto baram, spas voćaša ta? Koga pijam, vino crveno? Zašto mi je srce studeno? Moj te maki, nikoj neki, znaje majko. Jas ne možam, majko, da zaspijam. Nije crni, oči so mi kradat. Daj se svega, spokoj da mi dada. Moj te maki, nikoj neki, znaje majko. Да ти посакам добре дојде и одма да слушнам Ленче што ќе каже, повели. Кире, Кире се викаш, нели? Да. Трима имаш многу? Многу. Значи, многу. Знаеш само што ќе ти кажам? Почна многу убаво. Почна нежно, некако, пријатно и искрено мислев дека цела ќе ја тераш така. Зошто некако како да се уплаши, како... Интонацијата ти бегаше цело време. Некако да се уплаши, се уплаши оригинал. Ама многу. А почетокот стварно почна многу убаво. Ми се чини дури музикава да престанеше да не ги слушам нив, да те слушам сам сто пати побоја, ќе отпееше, него што те прате они. Многу беше во фалш. Цело време срце. Треба да внимаваш малку, да слушаш. А имаш многу убав вокал, зборам. Пееш убаво, така мека, убава боја имаш на гласот. Цело време беше во фалш. Ке се слушнеш и сам ке видиш дека сум во право. Ајде, гледај во втората да бидеш подобар. Не се плаши, нема и трема. Че нема потреба од трема, покажи ни го тоа што го знаеш. Така, баш како што почна на почетокот, нежно. Така треба да биде цела песна. Не ти осетив ни дикција, не те разбрав убаво што пееш. Цело време ми паѓаш интонацијски. Ке се слушнеш и сам. Еве нека е тремата, гледа да победиш понатака, за да можеш да успееш, важи? Срекно. Благодарам. Таре повели. Кире, бидејќи ја те знам од претходно, ти тремата не успеа да ја победиш, сега ќе мора да се научиш со тремата да пееш. Значи, со толку време, што мне ја победи, да ме веруваш и ти тоа е. Ќе се помериш со тремата и ќе мораш со неа да се знае. Оти сега на моменти звучеше безпрекорно, на моменти, како што каже и Лени, а јас сум знам и сум убеден дека тоа тремата, но друг начин нема. Помири се со тоа дека имаш трема и може би така ќе биде подобро, да знаеш. Благодарам. Тоа е. Професоре. Кирче, јас многу нема да кажам ништо. Потполно 100% се сложувам со мојата колешка. Се што кажа е така, да не се повторувам. Од фалширање, од воздух не знаеш кога треба да земиш, неубоги фразите не ги правиш како што треба. Али имаш мека боја, убава боја имаш. Не се откажувај. Тере напред. Благодарам. И цврсто да газиш. Фала ти, Кире, дај го микрофонот. Повели, седни си на местото. Да имаме некоја машина, еве во моментов си размислувам, некој тремометар. И мислам дека онаа црвена максимална линија, не знам колку ќе изгори, ќе прегори. Ова студио е полно со трема и не знам колку емисии треба да поминат за некој од кандидатите конечно да се ослободат или да најдат некое решение.
Како што рече Дарко, многумина од вас ќе мора да се научат да пеат со трема. Еден аплауз за нашиот следен и последен кандидат кој што го имаме за оваа вечер во првото полуфинале од втората сезона на македонското талент шоу Нови и млади. Неговото име е Борче Беговски. Има 29 години, ни доаѓа од Злести, општина Дебрца, а го слушаме со Само ти. Борче рече дека има трема еден аплауз да отиде таа трема у пусту гору. Ајде, Борче, повели. Утра тешки и маморни, скитам со другари, трошам пари години. Само ти, само ти, ти ме чекаш до зори. Само ти остана да ме следиш до век. Солзи роништи, немој не, не плачи, идам штом се раздени. Само ти, само ти, ти ме чекаш до зори, само ти остана да ме следиш до ве. Стариме, само ти, само ти, ти ме чекаш до зори, само ти остана да ме следиш до века, само ти остана да ме следиш до века. Да не звучам политички, имаш една парола порано, домаќински и одговорно. Тоа важи за тебе. Аплауз. Благодарим. Повели, Ленче. Убаво, убаво, пристојно, само напред. Продолжи си вака да си пееш. Ти веќе си, според мене, изграден пејач, така да само тере. Избирај си убави песни, пеј си ги од душа и тоа е тоа. Даре. Одлично, Борче. Јас немам зборови, перфектно беше. Смирено, убаво. Да. Само така. Фала, професоре. Борче, јас имам зборови. Ама позитивни за тебе, да знаеш. Сега слушајте тебе како пееш. Псивела, мове, од мене по-убаво пее, бе. Конкуренција ќе ми види, бе. Треба ти дадам едно седе моје да научиш некоја песна од моите песни. Може. То обавезно, без Лени не оди никако. Значи, вака, чисто. Ритмички, одлично пеење. Свака ти част. Нема да коментирам ништо повеќе. Само така продолжи. Разбираш, и немаш потреба од ништо друго. Браво. Фала ти, Борче. Тримата ја победивме ли сега? Да, ајде, седни си се насме, земи го микрофонот, чувај го, може тримата ќе ти помине од него. До кај стасавме? Стасавме до она што се нарекува
ги слушнавме нашите кандидати со првата песна. Ке имаме можност да ги слушнаме со уште една песна, не цела, доволно оставија впечаток во целиот овој изминат период. Меѓутоа, овде оставаме простор да ги слушнеме нашите гости. А пред да ја повикам на сцена дамата која што седи во жирито и одлично си ја врши својата задача, само да ги повикам сите оние кои што сакаат да бидат дел од третата сезона на македонското талент шоу Нови млади, може да се пријават на официјалната Facebook страница, токму така е запишана, на кирилица пишуваме. Кирилица, говориме македонски, македонско талент шоу Нови млади. Се што треба да знаете, ќе дознаете таму. А за најдобрите, Majestic Caravans, компанијата или брендот во производство на приколки, овозможува за нашите кандидати се и се што. Сега да бев пејач, кога ги имав нивните години, абе од овде кај ќе даде все од себе, за да успеам, за да можам, затоа што на вистина многу е полесно кога некој ќе ви подаде рака, а вие само треба да знаете како да ја фатите таа рака и како цврсто да се држите. Никако поинаку, освен со работа, работа и само работа. Поздрав до Австралија. Да кажам, Majestic Caravans обезбедува 2300 австралијски долари за првиот, 1500 за вториот и 800 за третиот. Песна заедно со Златко Миладиновски и Ване Петковски, им продукција и нашиот маестро. Исто така ќе има можност најдобриот да пропатува и некаде ни светот на една турнеја, предпоставувам дека тоа ќе биде во Австралија. И уште многу други работи. Кога има екипа составена од овие луѓе, се е полесно. Еден аплауз ве молам за сите кои што се подпишуваат за талент шоуто на овие млади. Ајде, Ленче, Лени, повели овдека до Дада Тианита. Ке ни пееш, рековме дека прво ќе зборуваме, или не, прво ќе пее Лени, само да најавам дека има албум и тоа двоен, од мене толку, се останато ќе слушнаме во продолжение. Најнапред ја повикуваме да ни донесе една преубава македонска песна. Аплауз за нашата Лени! Мажа мајчице, либе бур ми донесе, од срце ме побара, да му бидам невеста, невеста најубава, да му бидам кралица, да ме љуби до века, од срце да ме вешава. Да ни бидат сведоци, спремај мајко дарови, дарови за сватови, девери деверуши, да ни бидат свадбари, како што бурмата, мила мајко нема крај, така и љубовта, да ни трае вечно знај, како што бурмата, има мајко вече сјај, така и животот, да ни сјае вечно знај. Венчани, а и благословени, златни бурми венчални, да ни бидат заклетви, да ме носи на раце, да ме љуби од срце.
sad svedoci. Spremaj majko darovi, darovi za svatovi. Deveri, devenuši, dani bidat svadbari. Kako što burmata, mila majko nema kraj. Taka i ljubota, dani traje večno znaj. Kako što burmata, ima majko večer sjaj. Taka i života, dani sjaje večno znaj. Која што не размрда сите, наменска за свадба, позната. Лени, добре ни дојде уште еднаш и честитки за двојниот албум. Обично, барем во не знам некои последни години, ретко кој се одлучува да издаде албум, од секој нели со своји причини, ти не еден, туку дупли. Па дупли, морав така да направам, сакав да оставам една 8 годишна работа во едно убаво такво спаковано парче, за да може нашите тука да ги слушнат тие сите песни фестивалски што се на него и нормално сите во диаспората. Можам да ти кажам за албумот дека мислам е единствен заради тоа што има и забавни и народни песни на него. Има 9 забавни и 13 народни песни. Во Интеве тука кај нашиот Ване Петковски. Еден аплауз за Ване Петковски и Интеве. Поддржувач на македонската музика 100%. Само да кажеме дека албумот се вика за, со душа и срце за Македонија. Со срце и душа за Македонија. Како и да е битно, двете основни ги има. Така е, така е, Нитка. Сакам да кажам дека Ване застана како продукција зад мене. За овој албум снимивме преубав концерт. На тој концерт имаше многу гости, имаше многу мои драги колеги кои ми беа поддршка, помош за тој албум, и тие што одсвиреа, и тие што одпеа на него. Имаше доста и дуети. Ке имаат прилика сите да го слушнат. Тој е во продажба во Сенатор Мјузик Битола, зашто таа куќа застана како продукцијска куќа зад мене. И сакам само уште да кажам дека една од песните која ми е најдрага е на мојата драга Благица Павловска, оваа што ја слушнавме, една убава свадбарска, Златни бурми венчални. И благодарам многу и се надевам на понатамошна соработка со нашата најголема фолк дива. И благодарам, Лени. Повели, седни си на своето место. Те чека напорна работа, бидејќи она што сега следува е секако прогласувањето или информирањето на гледачите за оние кои што одат понатаму. Во меѓувреме само да кажам дека Импродукција и ИнТВ обезбедува видеозапис за најдобриот. Златко Миладиновски и неговиот тим секако песна. Тука си паричните награди кои што ги обезбедува Majestic Caravans, компанијата или брендот во производство на кам приколки. И уште многу други награди, меѓу паричните да ги споменам, 2300 австралијски долари, 1500 и 800, ова нели прво, второ и трето, и секако поддршка за една добра музичка кариера. А да се стигне до таму, треба уште многу да се работи. Колку сработеле и како сработеле нашите кандидати, ќе дознаеме кога ќе ги слушнеме со вторите песни, а веднаш потоа, она што го најавив предмалку, прогласувањето на најдобрите. И одиме по истиот редослед со кој што ги слушнавме на почетокот на емисијата. Го слушам или овде до мене го повикувам Дејан Стојановски, кој што има 16 години од Охрите, а го слушаме со Замилица. Дејане, повели. Бевме не знае што е љубов, Милице. Ти без мајка, јас без татко растевме година по година.
деца бев ме не знаев, што е љубов милице, ти без мајка, јас без татко растев не. Година по година, мома стана убава, а јас рака не ти побара. Добро е. Ако си паметен кој што си убав, а не можеш да си паметен, но ти си млад. Јас да сум на твое место со ова темпо како што напредуваш ти, сега би се откажал од ова. И би се пријавил в година. Знам дека в година, ако се пријавиш, многу добро ќе си направиш за себе. Значи, е... Значи, наназад те гледа цела година. В година уште една цела ќе те гледа јавноста, како напредуваш и негде ова време, до година, ќе бидеш перфектен. Ама сега, дали си паметен, ќе видиме. Така, ајде, Ленче повели. Добре. Мене искрено сега оваа песна, како ја донесе, имаше многу емоција во неја, за мене ми се допадна многу. Продолжи вака, продолжи да работиш и ти посакувам многу среќа. Даре, повели. Дејани, за мене, си извинувам, и за мене беше убаво, коректно одпејано. Се разбира, секогаш и ти тоа го знаеш дека може подобро, имаше мали и некои ситни дистонации, но во глобала беше убаво. Продолжи така. Не. Фала, професоре. Ти благодариме, Дејан. Одиме со нашиот следен кандидат, кој што се наоѓа од мојата лева страна. Благојче Тодоровски, 16 години од Ресен, а ни ја пее Ника Марика. Ајде, Благојче. Ника.
što ti zvore, malku beja, kuki dvoroj, moj te pesni, moj te zvoro. Nika, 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 ubava Marika, mi ostavi samo slika, mi svega, moja ta Marika, so dva novi svršenika. Дете, мора да ветиш нешто пред телевизија, дека по животот ќе се занимаваш со пеење. Ајде, ветуваш или не? Ветувам. 100%. Ленче повели. Ја само ќе ти кажам вака да продолжиш, супер си. Одлично, само напред. Да. Да. Фала, Ленче, Даре повели. Благочи, дефинитивно ја заслужуваш ти ова сцена. Но секогаш ќе внимаваш. Значи, на строфите, и на првата, и на втората, искрено, не беше нешто сигурен и добро, додека рефренот беше пукаш. Али за ова си роден, да знаеш. Ти благодарам. Да, стои тоа. Благодарам, че ти му го зеде редот на овие песнички. Ти легне на душичката, убав ритам, зиграње, там, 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 там. И ја освојуваш гласовите. Првата строфа... Знај беше... да си одбери песна, паметен така е. Тоа е многу битно, Златко. Тоа е страшно битно да знај да си одбери. Првата строфа ти беше, според мене, малце послабо отпејана од втората строфа. Се отпушти на втората строфа, малце. Али, слушај, истото прашање јас ке ти ја поставам. Усвари, не прашање, него да обетјаш дека сварно ке се бавиш со пејање. 100%. Благојче, топ си, сине. Топ си, да знаеш. Топ си, ајде. Благодарам много. Повели, седни си микрофонот само. Дојде до мене, така. Одиме со третиот кандидат, неговата втора песна. Андреј Грковски, ме 18 години ни доаѓа од Скопје, а ни ја пее, ако сгрешам, нека изгорам. Андреј, повели. Андреј, некогаш се воодушевувам на вакви деца како тебе. Ти си крајно воспитан. Многу си воспитан. Многу си од Бога даден, што се вика. Меѓутоа, за ова работа, нарочито со, посебно со македонска народна музика, мора малку да има некоја како да колибрираш, како да кажам, не знам кој израз, да калкулираш, дека 2 и 2 се може да бидат, ама 4 не. За да работиш со народ, за да функционираш. Така некако, не знам. Ете, од една страна ти се воодушевувам, од друга страна се плашам за тебе. Тоа само можам да го кажам. Песната ја отпеа, иако во ниската лага ти беше премногу ниска за тебе, но сепак добро се снајде, горе беше супер. Динамиката ми се допадна, културно, супер. Тоа е тоа. Ајде, тетка Ленче. Мене многу ми се допадна. Знаеш, јас многу сакам како пееш. Се гордеам со тебе. Само ќе ти кажам, мораш, ако долго време пееш и се бавиш со пењето, мораш да внимаваш на интонацијата. Како да сакаше малку да ти бега, не ти избега, ама сакаше да ти избега. Тоа мораш да внимаваш. И тебе овие убави такви песнички ти лежат на и на карактерот твој, како што си такво детенце, како што си ти. Ама убаво ти вика, Златко, овој бизнис со музиката, ако сакаш да го тераш, ќе мораш да бидеш малце по-големо мангупче. Ете така, само напред. Да, тоа е тоа. Ти благодарам, повери. Повели, Даре. Андреј, супер. Убаво беше, динамика, све што кажа
И Златко, се во долните лаги може би ти беше ниска, може би да беше со полу степен, степен повисока, по-добро ти беше, но сепак убаво се снајде и убаво изнес. Продолжи вака, а некогаш и со тоа може да победи, не значи да биде и со тоа твое и такво однесување, пење, скромност, некогаш ќе се излезе на виделина. Само да продолжи. Благодарам. И јас сум во право, ама и Даре е во право. Па ти треба да се одлучиш и на крајот ќе видим. Одедноставно не можеш да бидеш она што не си, или вака си, или така си. Тоа е вистина, може би полесно би било да бидеш поинаков, но јас знам дека тоа секој не го може тоа. Да. Само напред, вежбај, да си пееш и само ќе си дојде. Фала, професоре. Андреј беше? Андреј, вака јас ке ти кажам, Златен. Сето тоа стој што ти кажа колегите дека си воспитан, фино момче, сите тие работи. Меѓуто, ова песна е многу тешка, захтевна, сине. Ова песна треба пејачи да отпеат. И пак не можат, зато што ова е песна на Пепи. А Пепи е легенда. Пепи има глас, грло, кадифе има. Така да ти отпеа песната, нема никаков проблем. Али не ти лежи, сине, ова песна тебе. Бирај песни, тие што можеш да ги отпееш и што ти легнуваат на твојот глас. Генерално си добар, окей си. Благодарам. И благодарам, Андреј. Ајде сега го слушаме Нурин Фератовски, има 20 години од Прилеп, го ја пее песната Ангелино моме, ама не му ја слушам публиката. Повторам, убав дечко си, моќен глас имаш, го знаеш фолклорот, ама оваа песна не ми се допадна како отпе. Оти мислеше дека премногу треба да сториш нешто со песната, а требаше многу поедноставно и ќе си протечеш. Тоа е, извини ми се, ова извини. Да, повели Ленче. Ти, убаво вика и Златко, имаш многу моќен вокал. Ако не можеш да го контролираш вокалот, барем потребнувај го микрофонот. Мораш тогаш да имаш контрола со микрофонот. Премногу ти беше залепен и, знаеш, бучи. Веќе не ти го слушаме текстот. Мимо тоа, ова, доста имаше фалшови, знаеш, сам ке се слушнеш. Мораш да вежбаш, да работиш. Не знам дали оваа баш песна вака не ти легна, ама
не беше баш како што требаше да биде. Тоа е тоа. Фала ти, Ленче, повели даре. Нури, со нас да не знаеш што е добро, дали гласов да е моќен или да не е моќен. Искрено, јас секогаш обожавам кој кога те слушам и кога пееш, убава боја, имаш убав глас, но искрено, сепак песнава сака душа, милување, не знам како би ти објаснил. Точен збор, милување, браво. Да. Да се милува, да не биде ништо пангели, да не мора, нема толку потреба, си знае тоа. Пангелино, моме, ама имате друг аспект. Што те мајка, да е меко. Му се развикал Ангелино, што те мајка кара, кај сме да те кара. Да, тука е работата, а сето тоа само со вежбање. Значи, ти си сега, викаме, делкан, не доделкан нешто. Значи, си... Со многу малце можеш да бидеш многу. Многу малце ти фали. Тие се ситници што стварно е те сметаа, да речеме. А со работа лесно ќе ги отклониш за многу брзо време. Да се доделкаш. Тоа е точниот одговор. Е така. Машки кажано. Да. Професоре, повеле да фала ти да рек. Многу немој да слуша со тоа делкањето што ти кажуват. Тоа е опасна работа, да? Да се делкаш. Нори, мислам дека погрешна песна одбра сега. Знам. Е, знаеш, ама ја одбра, сега шо правиме сега. После имаше многу фалшеви, многу дистонација имаше во песната, во пеењето. Ништо, колегите ти рекао дека со работа, со вежбање, тоа се отклонува. Вежбај и работи, синко. Велат не нема е песната, а ни ја пее Антонио Нејков, кој што има 16 години и ни допатува специјално за оваа прва полуфинална вечер од Хам Германија. Нејков, ајде и не стегај вилици! Смерие вечни векови.
Дете убо, треба само дикцијата, вилицата и да правиме песма. Да. Благодарам. Друго чаре немаме. Повели Ленче. Да, инако многу баво пееш. Мене ми, дури ми е чудно како така ти излага вокалот, а толку си стегнат. Стварно ми е чудно. Пробај да отвараш. Ама убаво, во секој случај, и вака убаво го испеа. Мене ми се допадна. Много хвала. Хајде само напред. Таре, повели, пала. Па, и мене искрено ми се бенди са како пее. Значи, тоа што преска сакав да го потврдам, тебе вокалот едноставно така, така ти е. Кому се свиѓа, свиѓа. Кому не, не. Друго не можеш, пинако. Благодарам. Супер, супер, одлично. Да. Фала ти. Повелете, професора. Јас ќе почнам со ваков коментар сега. Ова песна, знаеш која пее ти? Да. Која пее? Владко Милодиновски. Така. Дали го имаш слушано ти Владко Милодиновски, како ја пее песната? Да. Го имаш слушано. Шо мислиш ти, дали ти лежи тебе да отпееш ова песна? Моје мислење, да. Не бе сине, не ти лежи. Владко е еден и единствен ова песна што ја пее и што може да отпее. Не може некој да го имитира, да го копира. Така? Благодарам. А сега јас вака ќе ти кажам тебе. Ама професор, ако ја плати, некој мора да ја отпее. Ака го во репертаро, може да стави. Тоа е точно. Песна не се враќат. Јас ќе ти кажам вака друго сега. Наредниот пат кога ќе дојдеш, дали ќе одиш понатаму, нема да одиш понатаму. Ај покушај, зашто су ти косе, побелеле, друже. На македонски пееме, професоре. А, нема српски? Професоре, се извинуваме сега на мака. Ќе ви исклучиме од жирито. На титлување треба да ве праќаме сега, на титлање. Е, па си на тоа што одбери македонска некоја што ти лежи. Благодарам се. Немој да покошуваш, поќе Владко да го пееш. Немој. Ке се потребам подобро. Тоа е мојот совет, разбираш ли га. Иначе, окей си ти во пеењето, али не ти легна песната, погрешна песна одбра. Благодарам. Е, така. Ти благодарам, Антонио, повели седни си. Стигнавме до Емилија Крстевска, 17 години од Охрид, а ни ја пее песна «Ви пеам македонци». Уживајте, македонци! Гледаш, дете, гласот ти е зрел. Гласот ти. Како стоиш со текстоите во принцип? Со македонската песна. На памет текстои, како приказни. Дали ги знаеш
Како стоиш, сакам да ти кажам? Па, да. Мислам, колкото... Речи, на нот застојам. Да се ги учиш, имам добро предчувство за тебе, дека многу брзо ќе почнеш да си функционираш. Да гледам дека си добро воспитана, сигурно имаш убав корен за да си фатиш по музичкиот прав пат. Значи, гласот ти е топ контрола, понабрзо да се сними некоја песна, да се напред. И кога ќе дојде време за вистината, за некој вистински настап со вистински луѓе, ние сме овде публика домашна, на некој начин, да бидеш спремна. Така мислам ја. Ленче, повеќе. Многу убаво. Ја уживав додека те слушам. Ви благодарам. Многу убаво, стварно. Само продолжи си вака со пеење, да пробуваш секаков вид на музика, немој да се задржуваш на еден. Менувај стилови, види што можеш, што не можеш, зашто ти со тој твој вокал, освен тоа пеење што го учи мене, ли? Мислам дека ќе можеш се да пееш, а тоа се бара денеска. Само напред. Ви благодарам. И ја можам све да свирам, ама се разбирам од другите нешто, ама тоа не може све човек да знае да свири, да пее. Треба да се разбира од све, но треба да е специфичен, карактеристичен за еден. Извини, Даре, повели. Емилија, браво, беше супер. Но како заврши некако, по твојот изглед беше како нешто несигурно, незадоволна. Што беше работата или само така ми се причини? Не. Не? Не знам, име, јас имам такво чувство некако како да си рече може по-добро. Супер беше, гласот ти е прекрасен. Продолжи да работиш и успехот е загарантиран. Фала да репо, велете, професоре. Емилија, ти честитам. Со некои ситни мали грешкички имаше малце дистонација на на беше малце пониска, али свака ти част те гледам во финале, аз веќе. Ви благодарам многу. Ти благодариме, Емилија, и браво! Имаме уште неколку кандидати, чинам дека се тројца до крајот. Зоран Коцев, 22 години, од Струмица, а ни ја пее Подрум одам мајче. Кај се зоки, лево или десна, ја го Зоран. Абе, се снајде, се снајде. Значи, твоите ресурси максимално ги искористи. Ама ја оно што ти викаме да ги збогатиш ресурсите, уште побогати да ти бидат. Да не се повторуваме, ти кажав насамо, ти кажав и пред публиката, дека морат да си се бараш да живееш од музика. Имаш фора од мене 2 години, што ти требам од мене, јас сум тука. Благодарам много. Тоа е тоа. Ленче, повели. Продолжи да си се бавиш со музика, работи напорно, пронаоѓај се во тие песни што ти лежат на душата. Работи да... напорно, абрит. Така? Не се шала. Не е градежништо. Браво. Ја затоа кажувам дека и било која друга професија, грајота е вакво музикално дете да работи друго нешто освен музика. Та, не дека да и кажа. Оваа професија е баш лесна и едноставна, и тука има тежина доста. Не секогаш ти се пее, нели? Ама музикален си бе, работи, пробај, многе се во стиловите, пробувај, вежбај. Може многу работи да ти легнат на вокалот твој. Работи напорно. Тоа е моја бета. Фала ти, Ленче. Даре, повели. Зоран, ти дефинитивно си музикален.
Јас мислам, штом си тука дојден, сигурно мислиш и да е мениш и струката веќе. Да, сега. Така. Е, сега, кога веќе си решен, ќе се неш малу повеќе, ќе си работиш, и доколку си имаш и некој бенче, нешто формирано, со свирки да си почнете, значи ти веќе си изграден. Како што реков, не се треба полека само да се доделкаш, а тоа само сам можеш, со вежбање, со пеење, ќе си се пронајдиш. И вреди да се внесеш повеќе во ова, да баталиш све друго. Сега, да не звучи мене е некако, како да кажам, за мене нема професија на светот што би ја сменил за музиката. Не знам како да кажам. Сега не знаеме колку заработуваш од Абри Поп. Па... Музиката е мојот сон. Е, онда нема цена. Тогаш терај тука кај што си. Кода не сум кажал ништо. Даре, пала ти, братуче. Та, професоре, повелете, извинете. Зоране, со шо се занимаваш иначе ти приватно? Работам со гипс картони, Абрип, такви работи. Абрип? Да. Шо е тоа? Со градежништво, професор. Градежни материали. Сега и од мен имаш една година, ти посветам за тебе што ме работиш тоа. Имам нешто за прајање, разбираш? Вака, шалата настрана. Првиот дел од песната, првата строфа, лошо отпејана ти е, али вториот дел ти беше втората строфа одлично отпејана. Си не занимавај се со музика, батали то Абрип, Мабрип, такви работи, гледај со музика се занимаваш, затоа што ти моќен си, тоа можеш да го правиш во животот. Благодарам. Не, така. Ти благодариме, Зоки. Предпоследниот кандидат за оваа вечер, Кире Евтимов, 25 години, Струмица, а ни ја пее Барај ги, мила мамо. Трема имаш ли? Не? Која песна е? Оди, оди. Не. Оди, оди. Добро, Кире, оди, оди. Кире Евтимов и оди, оди. Коментирај се сам. Еве, ти си Златко сеја. Јас сум Кире. Ајде, слушам. Што ќе кажеш? Не знам и сам јас. Не знаш, добро. Имаше моменти што беа за десетка, имаше моменти за единица. Значи, петка, шестка, никако нигде да се појави. Или горе или доле. Да.
Значи можеш многу, сега да не се повторуваме истото, нели? Нели? Така. Можеш, можеш. Павел Ленче. Не знам од која причина ти се случува тоа. Да си точен интонацијски, одеднаш да ти бега интонацијата. Малце ми е чудно тоа. Ама ти бега едноставно, ти бегаше. Почна многу убаво. Газеше цврсто убаво. И почне едно време да си фалш. Скрос. Громови. Громови. Убаво време, наеднаш громови. Гром. Е, така, баш така. Не знам зашто. А ке се слушнеш на снимката, ке видиш. Пак се врати едно време, пак почна да ти бега интонацијата. Мораш на тоа да внимаваш многу. Се може ти снимки на тоа. Внимавај. Значи, пееш убаво, не се откажувај, ама мораш да работиш. Тоа е тоа. Ти благодарам. Ленче, даре повели. За малу кире не издржаве, за малу. Значи, убаво се си почна тие кревите, што не си ни толку високи за тебе, ти толку им се стегна, ги спе уште повисоко и непотребно. Не знам што да кажам, стварно, искрено ми е криво, зашто те слушам и на проби како пееш и знам ти ги знам можностите, ма мора некакова да го совладаш. Али и ти си за ова работа, значи немај да бегаш. Тебе. Ала ти професоре повелете. Пошто Златко почна да коментира со единица и десетка, 100% е во право. Тројка од мене. Толку доволно е, тројка имаш од мене. На школа шо оценки имаше, Кире? Тројки колку имаш? Ај, прво ќе прашам петки колку имаш, може полесна ти е. Не беше многу. По физичко и по ликовно. Не е битно. Повели седнеси, ти благодарам. И одиме со последниот кандидат за оваа прва полуфинална емисија. Борче Беговски, 29 години, Злести Дебрца, а го слушаме со Иване. Повели. Дека за се договоривме. Така или не? Така е.
Ленче повели. Убаво си беше. Само продолжи си вака и тоа е тоа. Даре повели. Иминатиот круг, Борче, ти кажав, наисто, ти више веќе. Ти е местото тука, но не више вонат преварувачиве. Треба веќе да се фатиш малку посериозно, да си побараш некој добар композитор, например, е како што е Златче. Си снимиш песна, да си собереш бенче да направиш, да си почнеш со свирки. Дефинитивно и ти си за ова работа. Веќе тоа ти си ти, со самата работа ќе си се достреда многу работа. Борче, јас само ќе ти кажам секоја ти чест. Ти си веќе готов пејаш, створен пејаш. Ти си за пејање. Разбираш, ти честитам. А овал да ти е. Честитки, Борче, земи го и микрофонот и седни си до твоите вечерашни колеги. И што да кажам? Ги слушнавме вечерашниве полуфиналисти, неколкумина од нив, мразам да зборувам за бројки, ќе влезат во финалето. Кои ќе бидат тие, ќе дознаеме многу набргу, а во меѓувреме се враќаме веднаш, ни требаат само 4 секунди и повторно сме нова сцена. Еден джингл. Тета што не можете да видите што се случува во студиото кога камерите се исклучени. Многу ни е интересно, многу ни е забавно. Сите ние тука се зачувствуваме како свој и токму заради тоа атмосферата е таква. Атмосферата мора да биде таква, таа позитивна енергија, тие пријателски врски и по завршувањето на ова шоу и по моментот кој останува, кој заминува. Секогаш оние што ќе заминат, повторно ќе ни бидат добредојдени. Постои трета сезона, а без разлика дали ќе се пријават во третата или не, како што им порачаа членовите на жири комисијата, за многумина од нив греот е ако не продолжат со музика. Јас сум сигурна дека со музика ќе продолжат сите, а кој ќе продолжи во финалето? Оваа вечер ќе ни соопшти, мислам дека се сеќавате во неколку епизоди, го имавме таинствениот, неговиот глас е сокриен, за да не го препознаат оние што го знаат, и има што да ни каже. Вака сега, фанфарите полека нека се движат, така, и одиме по ред. Или одиме без ред. Ајде, Златко, ти кажи за кој прво или јас. Ја да не се меша најово, ако можете. Многу си гласав, ко требаше само и тоа е тоа. Так. Ако како баре да биде со убаво, да е помина првиот, ајде. Так. Одиме со мојата десна страна, првата вечерва во овој реч што стои овдека во пропусувањето на ова финале, не дека прва пееше. Емилија од Охрид, таинствениот што има да ни каже. Добро вечер и поздрав до сите присутни во студиото. Поздрав и до сите гледачи. Прим ќе соопштам добрата вест, затоа што многу од тука ќе поминат. Значи, со кого треба да кажам првин? За кого? За Емилија. Вака, Емилија, значи, не бираме најдобар глас. Ние денес бираме најдобар пејач. Значи, тука спаѓа и сценски настап и све. Емилија помина. Честитки за Емилија во финалето. Значи, Емилија е првиот финалист во втората сезона на Талент Шоуто Нови и Млади. Одиме со втор... Срекина ли си? Да. Кажи нешто. Ела гушни ме ако сакаш. Одиме со уште еден охриѓанец. Да одиме поред. Или не? Ајде сега ќе одиме од првата страна таму. Да те видам кој си на крај. Аха, нашиот матуран. Истај се. Андреј од Скопје, таинствен, дали ме слушаш? Андреј, ќе ти кажам искрено, малку ова вечер не разочара, но резултатите денешни од жири комисијата не се само за ова емисија, собирано е од сите емисии, значи. Резултати, Андреј помина. Честитки и за Андреј во финалето, ќе му посакаме и успех на факултет, затоа што завршува, нели заврши средно,
и да ни биде одличен во финалето. Го имаме и вториот финализа оваа вечер. Ајде сега одиме. Ајде одиме со Нурим. Значи Нурим, до мене прв десно. За Нурим морам да кажам, јас ги имам овде гласовите напишано, значи според жирито, учествувам во гласањето. Јас гласав за Нурим, меѓутоа жирито беше неодлучно и има утешна награда, значи доколку некој се откажи во финалето, Нурим влегува директно. За сега не оди понатаму. Во ред, Нурим сепак одлично испеа во специјалната, вечерва беше така како што беше. Мораме да кажеме, во специјалната емисија беше многу подобар Нурин, во финалето малу, во полуфиналето малу беше послаб. Меѓутоа, ако гледам нереално, сите требаше да одат во финале, знаат и самите дека треба да одбереме само неколку од тука. Ако гледаме реално, не треба сите да одат во финале, значи ако гледаме реално, мислам дека публиката се согласува со мен. Според мене. Добро. Нурим, значи рековме за Нурим. Одиме од мојата лева страна, Борче. Борче, така? Борче, да. Борче, што мислиш? Помина или не? Не знам. Борче, мисли... Борче денеска го достигна најголемиот успех, значи од секогаш, од испаѓање дојде во полуфинале, од полуфинале оди директно во финале. Хвала. Честитки за Борче, му посакуваме многу среќа во финалето. Ајде сега нека се шири кругот повторно на десно. Кира Струмица. Кире, имаше прекрасен избор на песни. Поточно втората песна ти лежеше, меѓутоа знаеш самиот дека имаше фалш. Остануваш во резервен состав и ти, доколку некој се откаже од финале, одиш во финале, за сега не. Му благодарим и на Кире за тоа што со својата појава и со својот глас ја збогати оваа сцена на талент шоуто Нови и Млади. Ајде уште едно дете од Струмица, Зоки. Зоки, ти одиш во пакет со Кире. Значи не. Значи, Зоки овде го завршува над преварувањето, меѓутоа не и бавењето со музика, како што му кажа сите членови на жирито, греота ако не пее. Добро, ајде сега да видиме. И тоа е од Струмичко, од Василево, меѓутоа живее во Хам, Германија, Антонио Нејков. Антонио, и ти си во пакет со струмичаните, мислам, заедно дојдовте. Јас жалам што уште еднаш ќе те измачиме и ќе дојдеш со авион од Германија во финале. Жал ми е, помина. Антонио, го гледаме во финале. Да, уште еднаш ќе долете за финалето, кое што ќе биде многу брзо. Честитки и за тебе, Антонио. Одиме до Ресен, Благојче. Детето од Звездајлија, јас така го викам, бидејќи зрачи на сцената. Благојче, што мислиш, помина? Благојче, искрено, кога те гледав на почеток, кога почнуваше над преварувањето, искрено не ми остаде некој впечаток. Од емисија на емисија си се подобар, денеска беше најдобар. Поминуваш. Честитки за Благојче. И ни остана само уште момчето со кое што ја почнавме оваа емисија, Дејано Дохрид, да го слушнеме гласот на жирито, кој што ни го пренесува таинствениот. Одлуката за Дејан. Дејан, што мислиш ти? Јас се потрудив да дам се од себе, сега на вас оставам. Вака, ако судиме според првата песна, сигурно ќе паднеш. Ако судиме според втората песна, сигурно поминуваш. Честито. И Дејан го гледаме во финале. И тоа е тоа за оваа вечер. Вака сега, на оние кои што, со кои што ќе се поздравиме, нема да се збогуваме, збогување е многу тежок збор, ќе ги поканиме барем ако имаат можност, нека дојдат во финалето, нека да даваат поддршка на нивните колеги со кои што се дружија изминативе 9 месеци. Ќе им посакаме многу среќни денови и убави, а за денот и живото да биде поубав, секако мора да биде зачинат со најубавата музика на светот, а тоа е македонската. На останатите им честитаме поминување во финале и стискаме палци да го избереме комплетно најдобриот. Вам почитувана публика, ви благодарам за тоа што сте на оваа фреквенција,
Затоа што заедно ја сакаме македонската музика, а каде и да сте, сакате ја Македонија преку сите неба. Поздрав и добра ноќ.